Во Куманово вчера беше одбележан Светскиот ден на физичката активност, 10 мај, во организација на Владата, Агенцијата за млади и спорт, Институтот за јавно здравје, Македонскиот олимписки комитет и Општина Куманово. Градоначалникот Максим Димитриевски во своето обраќање посочи дека највисокото признание во Европа, Европски град на спортот, што го доби општината, е резултат на тоа што Куманово практикува спорт и за мажи и за жени од речиси сите генерации. Тој потсети дека Општина Куманово минатата година инвестираше во реконструкција на три спортски објекти во гимназијата, економското и техничкото училиште. Оваа година заедно со Агенција за млади и спорт работиме на проектот реконструкција на Соколана. Посебна благодарност и до владата и до Мојсовски за несебичната поддршка што ја даваат на тоа поле. Планираме Соколана да ја вратиме во стар лик, како што некогаш била, културниот и спортски центар на нашиот град. И овде сакам да најавам дека оваа година, до крајот на годината, минимум уште шест нови спортски игралишта на училишните терени во општинските основни училишта на територија на нашата општина. Нема да застанеме тука и конечно ќе го завршиме и проектот кој што го почнавме на локација Спомен Костурница, каде што во моментов се градат три спортски терени, три пет патеки за пешачење и за трчање. Советничката на претседателот на владата за спорт Силвија Митевска посочи дека Куманово вложува во превенција и заштита од сите можни болести, го потпомага растот и развојот кај младите, но и ги афирмира сите здравствени бенефити од рекреативното спортување. Физичката активност и рекреативното спортување е важно од најмлада до највозрасна возраст и подеднакво треба да се грижиме за сите граѓани кои што живеат во рамките на нашата општина. И она што особено ме радува е што гледам дека имаме и доста девојки и жени кои што спортуваат и млади девојчиња. И ја користам оваа прилика уште еднаш да афирмирам дека еднаквоста и родовата еднаквост во спортот и во спортските дисциплини и активности треба да биде еднаква за сите. Директорот на Агенцијата за млади и спорт Наумче Мојсовски истакна дека последниов месец три пати е во посета на Куманово, каде заедно со градоначалникот Димитриевски и општината ги градат спортските терени. Куманово е град на спортот и се надевам овој настан ќе стигне до сите градоначалници дека да осетат и да видат колку е важен спортот во нашата држава. Гледаме дека Куманово организира различни спортови, доста младите да се занимаваат со спорт, затоа што спортот носи здрава младина, а со тоа носи и здрава иднина. Поздрав до сите, продолжете така, бидете упорни за да направите голем успех во животот. Она што сакам да ви порачам дека треба да спортувате, не зашто така ви кажувам, него зашто тоа е најубавата работа што може да ја направите за вас, да бидете здрави, да бидете убави, да бидете паметни и да бидете добар дел од нашето општество. А впрочем, честа денеска што со нас ја имаме, да имаме три фантастични легенди, Перо Антич, Тодор Гечевски и Наумче Мојсовски, мислам дека говори сѐ за себе. Спортистите на Светскиот ден на физичката активност порачаа што повеќе да се спортува, бидејќи спортот значи подобра и поздрава младина и е најдобар амбасадор на нашата општина и држава.